Кажи ми за концептот на фестивалот кој што е во организација на Вардар филм. Колку филмови ќе има, од кога ќе трае? Добро, фестивалот или ревијалното прикажување на филмовите, може би по соодветен збор, се го нарекавме Вардар филм прикажува, со поднаслов македонски филмски класици. И ќе почне од 8 октомври, ќе трае до 12 октомври, проекциите ќе бидат во 19 часот. Се одлучивме да почнеме со 5 филмови. На некој начин тоа се филмови кои што се култни за периодот во кој што се снимени. Тоа се филмовите Hi-Fi на Владимир Блажевски, Три Ани на Бранко Бауер, Тетовирање на Столе Попов, Срекна нова на Столе Попов исто така и До победа ти планеа. Каде ќе биде прикажувањето? Па, се одлучивме да биде тоа во комерцијално кино, затоа што да биде во Cineplex, во City Mall, затоа што мислам дека таму доаѓа има голема фреквенција на луѓе и мислам дека ќе бидат повидливи филмовите. И заради тоа очекувам и да има поголема посетеност. Инаку можеби најсоодветно место би било да речеме некој друго градско кино или кинотека на Македонија, ама се плашам да не биде тоа премногу академски. И баш сакавме да биде некако подостапно за пошироката група на луѓе. И така некако ова е некој тест, мислам можеби ќе прирасне во некаков континуитет, не знаеме, ќе видиме, ова е само проба сега. На некој начин. Од минатата година Вардар филм започна да се опоравува, да речем. Дали веќе стартувавте со поддршка за продукција на филмови и слично? Добро, ние постоиме како нова установа, новиот Вардар филм постои нецели 2 години и до сега поддржавме веќе десетина филмски продукции, ама таа поддршка се свидува на обезбедување костими, на реквизити, обезбедување или, например, обезбедување простор за филмските продукции. Од неодамна имам и неколку стари камиони, возила, кои што ги превземавме од МВР, бидејќи беа спремни за топење, а на филмаџиите им се потребни за, да речеме, кога снимаат некои филмови од одреден период од минатиот век. И тоа што сега Вардар филм го нуди, не може да се спореди со тоа што порано Вардар филм. Неговата позиција била потполно поинаква. Тогаш на времето порано, кога се формирал, бил единствен продуцент, единствена филмска продукција, државен филмски продуцент, а сега условите се потполно поинакви. И автоматски тоа значи дека Вардар филм ја нема таа улога како што имал тогаш. Меѓутоа, мислам дека има простор каде Вардар филм може да биде корисен, а да не биде некоја институција или установа која што е наметната. Бидејќи јас самиот сум филмски работник и не сакам да правиме некаков систем кој што не функционира или е непотребен. И така, со управниот одбор уствари видовме дека постојат некои области во филмската продукција, некои гранки кои што се послабо развиени. Например? Па, например, ние има повеќе такви, ама најакутна во моментов е тоа дека немаме студио за постпродукција на звук. Имаме мали локални студија, имаме неколку тонски мајстори и инженери кои што се подготвени да направат премикс, ние го викаме тоа, да го подготват проектот за финален микс. Но финалниот микс секогаш се прави надвор, некаде во соседството или во Европа, во Западна Европа.
И во Вардар Филм, во самата установа, во зградата на Вардар Филм, веќе е изградена такво тонско студио со одредени стандарди, кое што веќе не работи добри 20 години, е запуштено. И идејата беше дека може би е добра и исплатливо да се реновира и на тој начин да некако да го олесниме, да го практично да направиме процесот на постпродукција по-економичен. До сега ние немаме никаква инвестиција во Вардар Филм. За овие 2 години подготвуваме комплетно реновирање на зградата. Министерството за култура ни одобри средства за изработка на проект, па сега ќе бараме изведувач и така натаму. Тоа е процедура која трае. Но за почеток мислам дека тоа е една од првите работи кои што Вардар Филм ќе ги направи. А после тоа ќе видиме. Има опции, неколку ќе видиме. Значи останува на тоа дека ќе се реновира на студиото за постпродукција на звук во самата зграда. Да, да. Од аспект на опрема? Знаете како со опремата денеска сите сме свесни дека е достапна, релативно ефтина и брзо се менува. Технологијата се менува на пола година или година. И треба многу внимателно да се инвестира во снимателска опрема, камери и така натаму. За разлика од тонската опрема која што има малце подолг циклус на обновување. Она малце поспоро, со поспоро темпо застарува. Така да и да, постои некоја опција, стратегија дека треба да се набави снимателска опрема, меѓутоа од друга страна ние мораме и да ги почитуваме локалните продукции кои што еден дел од нив веќе си набавиле. Така ние не би сакале да го нарушуваме пазарот и не смееме, ние сме на крајот национална установа и мораме да ги почитуваме пазарните правила. И ако некој вложил нели своји средства и во таква опрема, не би било фер да се поклопуваме и да му бидеме конкуренција. Така да за тоа постои некаков план, меѓутоа не знам дали ќе видиме. Мислам и јас сум за тоа мислам дека постои простор, ама треба внимателно да се одлучува во тој поглед. Колку дали доволно продуцираме филмови на годишно ниво во земјата? Да, мислам дека со новиот закон за филмска дејност ние почнавме да продуцираме па не знам како е просекот сега, порано беше да речеме 1, па немаше, па не знам 2-3, па повторно беше неправилен некој распоред, а сега имаме повеќе од играни филми, имаме повеќе од 5 мислам годишно во просек. И многу кратки, многу документарни и така натаму. Дури мислам дека сега имаме одлични услови во поглед на тоа финансирање. Постои некаков ред во сето тоа како кој добива, нели младите автори треба да снимат краток, 2 кратки за да бидат елигибилни за долг и така натаму. Мислам дека се следи нивниот развој, овие што се веќе етаблирани автори можат да дојдат одредена максимална сума и да не се претерува, да не се прекорачува и така натаму. Мислам дека за една мала земја како Македонија ние сме во поглед на филмската индустрија сосема на добар пат. Ако ги гледаме земјите во регионот, ќе видиме дека они имаат многу помали буџети и имаат многу по-несреден систем на финансирање. Како што беше можеби пред Па да. Добро, ти благодарам. Молам.